Најсрекните моменти од вашиот живот, украсете ги со цветните аранжмани од цвеќара и кебана во рамките на јавното предпријатие Комуналец од Битола. Нивните услуги се професионални во однос на аранжирање на сали за свадби, крштевки и други свечености, китење автомобили и изработка на цветни аранжмани, бидермајери и венци од свежо цвеќе по најповолни цени во градот. Посетете ги на ексклузивна локација кај Саат Кулата. Како што слушнавте и од најавата, почитувани гледачи и гости во вестите на телевизија Орбис, градоначалникот на општина Битола, господинот Владимир Талески. Господине Талески, добре дојдовте во вестите на телевизија Орбис. Ви благодарам за времето што го издвојувате, имајќи во предвид дека денеска многумина ве бара за различни одговори, но сепак новинарската упорност на крајот се исплатеше, па сте еве токму кај нас гости. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Како и секогаш во вашето студио, навистина се чувствувам многу пријатно. Господине Талески, за нецели 2 часа започнува протест, од кој што ќе биде побарана ваша оставка, од оно што можевме предходно заедно да го посведочиме, и други денеска од политички партии и опозиција побараа ваша оставка. Како го коментирате оно што за неколку, рековме, часа треба да се случи во општина? Да. Па добро, мислам дека не е ништо ново. Едноставно, сега е тренд на ескалација и некако стана тренд на кампирање, протести, барање оставки и така натаму. Од друга страна, морам да кажам дека без разлика на аспектот или предзнакот кој што го има целата оваа ситуација, во секој случај им благодарам на опозицијата и останатите што оценат дека мојата работа и она што јас го правам како личност заслужува толку големо внимание, па секако сум на ранг листата за барање оставка, па прислушкување, нели се објави листа на прислушкувани функционери од ВМРО-ДПМНЕ, што укажува дека Битола навистина котира многу високо и дека тоа е еден интересен сегмент со кој што опозицијата веќе скоро еве една деценија не може да се справи, и во почетокот почна да обвинува, нели, за тоа што проектите не оделе, дека индустријската зона Жабени е не знам какво земјиште, па ги брка инвеститорите, па не чинеше проектот со касарната, па не чинеше ништо што работиме ние, па не знам колка бил буџетот, па се трошил нетранспарентно. Заврши таа работа, не направија ништо. Почна со лична дискредитација. Градоначалникот е таков и таков, има таков имот, почнаа пријави. И кога сето тоа се заврши, пријавија во антикорупцијска комисија, пријавија во УЈП, кога се виде дека мојата имотна состојба е во ред и сето тоа е законски стекнато, нема како понатаму, почна со нов вид дискредитација, со прислушкување. И многу интересно, тие луѓе кои што имаат, поседуваат креирани, монтирани или какви да се телефонски разговори, истите тие ги креираат, истите тие ги објавуваат и истите тие по тие содржини мене ме обвинуваат. Значи, има една ситуација која што мислам дека овој период ја зафати Република Македонија, и тоа е на општа состојба, и сето тоа на некој начин укажува на немоќта на опозицијата, како што често пати сме кажувале, креативната немоќ, личен потенцијал и немање смисла за политика, и цена дека со дискредитација ќе стигнат некаде каде што треба. Е, сега, тука во склоп на ова има и други кои што сакаат ова ситуација да искористат, како што е невладината организација, која што, морам да подсетам, почна како една граѓанска асоциација или граѓанско здружение или невладина организација, која што, нели, се презентираше дека се грижи за екологијата во градот и почнаа да се интересират, и ние ги прифативме. Има таму еден прв председател, на ова здружение беше Душко Попот, со кого што се договоривме, и на еден чуден, мистериозен начин исчезна од преговорите. И откако се завршивме, правеа протести, дојде во општината, подпишавме меморандум за соработка. Морам да кажам дека ништо тој меморандум не испочитуваа тие. Дури е отежна ситуацијата за распишување на тендер, за кој што ние доброволно прифативме да го распишиме, бидејќи тоа не е некоја основна наша надлежност, но е надлежност и на општината. И така натаму, и почна таа работа да се разликува диаметрално и спротивно. Укажав јас, ако се сеќавате уште веднаш, дека ова што го прават не личи на граѓанска асоциација или невладина организација која што се грижи за екологијата, бидејќи веднаш ги прочитавме нивните политички амбиции, што и се потврди. Така, политичките амбиции сега веќе представници на Сдруженијето не ги ни кријат во вчерашното издание на Пелагонија на Дланка.
представници на Сдруженијето кажаат дека политички дејствуваат, но тоа не значи и партиско дејствување, туку сметат дека сите одлуки кои што се поврзани со било какви активности или проблеми на Битола, зависат од одлуката на политичарите. Оттаму и тоа нивно политичко дејствување. Апсолутно, меѓутоа беа дволични и лицемерни, бидејќи тоа не го призна на почетокот, никој не е ништо страшно, нека се ангажират политички, нека се ангажират и партиски. Нема проблем, Република Македонија е демократска земја, може тоа да го прават, меѓутоа тоа не значи дека треба да прават штета на останатите. Прво, во еколошката сфера. Значи, тие со нивните плакати, кои што ги местеа на споменици и други јавни места, тие истите кои што цртаат графити на секаде низ градот, а се декларираат за екологисти, еве покануваат на кафе пиење на улица. Па каја има тука екологија во целата приказка? Значи, за екологисти, едно. Второ, многу сомнителна фирма која што немаше лиценца ја најмија, ја платија да ги изврши мерењата и без наша консултација ги објавија мерењата демек наводно каква е ситуацијата. Но тоа е нивни проблем. Во секој случај многу е полесно од страна без никаква одговорност да напаѓате и да критикувате. Во делот на политиката, еве сега, нели се декларира, јас не знам за ова сега, разбрав, дотолку подобро бидејќи се потврди она што го предвидовме. Дори евентуално на прашање што би се случило кога градоначалникот би поднел оставка, имаме нов градоначалник, нов совет. Да, да. Дали тогаш екологијата преку нив влегува и во советот? Одговорот беше потврден дека да, се подготвуваат можеби и листи на независни и непартиски определени битолчани. Добро, изборот е нивни. Значи очигледно дека тие сакаат да се занимаваат во политичката сфера и тоа не е забрането и тоа е добро, ако цена дека тоа треба да го прават. Меѓутоа, дали се тие и за политика? Значи, конкретно за овој собир, немаат побарано, немаат доставено кај нас проект за собраќајан режим вечерва на улицата што сакат да ја затворат. Повикуваат на протести не за екологија, за еден куп работи кои што се список на желби, за кои што досега се декларираа дека не се нивни теми. И редица работи кои што укажуваат на нивната неконстантност, на нивното самоволие, дури би рекол и агресивно однесување во јавноста, над граѓаните и на некој начин насилие кое што под притисок ги терат луѓето да протестират. Ја знам дека тие добиле и финансиски средства подршка од некои фондови и често пати се коментира па што е тука разликата. Разликата е огромна. Многу други невладини организации кои што зад себе имат редица проекти, успешни проекти, за ваква сума може да сонуваат. Тие само неколку месеци формирани, веќе добиваат износи. Затоа ја влечите паралелата дека се со ви платени. Не, нивни проблем, но во секој случај јас не знам дали тоа го добиле, но го читам од дневниот печат, каде што имаше објава во еден од дневните вестници дека добиле 23.000 долари од Сорос. Значи нека добијат и 230.000 утре други ден, доколку тоа навистина наменски го трошат и го трошат во прилог на подобрување на животната средина. И тогаш ќе ги поддржиме. Меѓутоа разликата е огромна. Многу други невладени организации не добиле таква поддршка што дава сомнеж за намерата и активностите, бидејќи не е тајна дека Сорос се спомнува практично во целата оваа голема македонска криза која што се е формирана од една главна политичка партија која што практично не е големата во опозициониот блок. Значи знаете што се случува, докаде дојде ситуацијата и сега секој бара своја позиција, своје место. Кратко кажано, мислам дека сакат да создават една нејасна, магловита ситуација во која што би сакале да испрофитираат. Барањето на оставки е мода. Значи, уште една што е веќе едно уважување кон мене, затоа што цена дека општина Битола е многу значено место и дека градоначалникот што има трет мандат, апсолутно тоа е голема болка и ќе ги искористат сите теми, кои што се теми од обштественото живење, за негово дискредитирање и евентуално сменување. Јас мора да ви кажам дека и тоа што го прават исто е релативно и многу проблематично. Значи, треба да го прочитаат законот и треба да знаат дека ако некој од нив има амбиција да биде советник или председател на советот, или градоначелник, или пратеник, треба да знаат во случајот дека за да се стане градоначелник, треба да се појават на едни од локалните избори со своји кандидати, со своја листа, со своја програма, да видиме кои се тие луѓе, каков е нивниот бекграунд, дали тие нешто во животот остварили, или едно пуста желба, или тоа е само една нивна пуста желба за политика, која што нема некое посебно големо покритие. Во секој случај мислам дека го користат еден чуден простор што го има веројатно само во Битола.
Ние се сеќаваме изминатите редица избори на назад. Постоеше Спанаќот, кој што се сеќавам 2005 година беше четвртиот кандидат за градоначелник, кој што често пати се јавуваше на председателските избори и така натаму. Кога тој се тргна од политичката сцена, морам така да кажам, минатите локални избори се појаве дури 8 кандидати вкупно на локалните избори. Така што мислам дека тоа е зоната во која што тие сакат да се движат и тоа е местото каде што евентуално би сакале да се сместат за да повлечат евентуално некој политички поен. Но, се тоа што го прават исклучително и важно е да се каже дека од првата секунда тие знаја дека со ова ќе се занимават. Впрочем, сличен модел имаше во Хрватска. Ова е главно копиран модел кој што евентуално се случил во некои од општините во Хрватска и сега сакат да го применат тука. Значи, начинот на однесување, дискредитирање, непочитување, значи укажува на нивно самоволие и наметнување по собствена волја врз останатите. Инаку сето тоа што го прават, како што гледам, прво има голем број преврзаници, меѓутоа кога претераа со се, кога почнат да се занимаваат со инфраструктура во градот, не знам, со спортот, со офицерски дом. Офицерски дом, ние не го ставивме платното на офицерски дом, тие го ставија, екологистите го ставија. Графитите по градот не ги пишувам јас, тие ги запишаа ноќески графитите. И така натаму, значи, се работи за една тенденциозност, која што многу мина ја прочита и веќе не им ја дават подршката. Значи, масовно се откажуваат и викат, извинете, вие претеравте. Од ова кажаното, нема да поднесете оставка, нема да ја подпишете оставката која што тие велат ја имат веќе напишано. Вака, значи, прво, тие не контактираат со нас, тие контактираат преку вас со сите нас. Значи, до мене нема таква работа, но кога веќе се работи за овој тренд, многу значен, се барат оставки, доколку цена до општината да достават барање за оставка и до градоначалникот на општината, мислам дека ја сгрешиле адресата. Адресата за оставка не е во оваа општина. Тоа е во друга општина и градоначалникот има друго име и презиме. Општината каде што се бара оставка за криминал, корупција, се вика Струмица, а градоначалникот од кого се бара оставка се вика Зоран Заев, а јас не сум тој. Значи, кај нас нема криминал, најодговорно ви тврдам, нема корупција, што и ќе се потврди со сите други исследувања, така што не знам на чија адреса е ми оставката, но како и да е, ќе се огледаме. И онака добивам многу писма од граѓаните, па веројатно ќе го селектираме во оние и ќе го адресираме онаму каде што треба оставката да стигне. Така, ова е практично и одговор на барањата, прашувањата кои што денеска ги имаше советничката од ВМРО Народна партија Габриела Илиевска. Не знам што прашала јас. Дали е во тек истрага против градоначалникот, обвинителството потврди веќе одамна дека постои истрага. Дали постои истрага против други лица вработени во општина Битола на раководни позиции? Дали е точно дека пред непол месец е запленета службена документација во општина Битола, и ако е така тогаш зошто? Да. Сите овие редици прашања, да, го имаат одговорот кој што претходно го кажавте. Значи вака. Прво сакам да кажам дека не бев на седница затоа што имав многу важна делегација, еве ово морам да го кажам. Значи денеска имав делегација од Министерството за земјоделие и еве да најавам еден многу интересен пилот проект кој што се однесува, порано се викаше тоа комасација на земјиштето, сега се вика консолидација на земјиштето. Тоа не е се случило во Република Македонија на ниедно место, но за прв пат ќе се случи во општина Битола и тоа во Егри. Денеска се договоривме кои се сегментите кои што ги презема Министерството за земјоделие, а кои ние, така што очекувам негде летниот, есенскиот дел да започнеме со една многу интересна содржина која што ќе биде пример за останатите општини и конечно и тоа ќе се направи. Знаете што е тоа, на пример, еден собственик има повеќе парцели на различни места, тешки му се за одржување, но тешки им се на останатите околу, така што тие ќе се консолидираат, ќе се прават цели парцели и ќе се прави замена. Но тоа е таа тема. Што се однесува до Советот? Значи, Советот, посебно опозицијата во Советот, исто така во својата формулација до сега наоѓаше или се трудеше да најди начини за манипулација и на некој начин извртување на вистината со соодветни или несоодветни прашања на реалната состојба во текот на работењето на нашата општина. Јас ова не знам, сега го слушам, само знам дека пред почетокот се договаравме дека ќе има прашања од дел од советниците што имале до мене. Значи, за што са нова збор? Тие, знаејќи и слушајќи ги од нив самите измонтираните ленти што ги објавија, според содржините во лентите направија кривични пријави.
имаш и анонимки. И нормално надлежните служби беа повикани сето тоа да го проверат. Ова на тоа се однесува. Значи тие дојдоа во општината според пријавите и во делот од документацијата која што беше спомната, ние им ископиравме документи кои што ги разгледуваат. Ете тоа е цело, но ви тврдам без разлика на ова и без разлика на претходниот дел дека кога ќе заврши целата работа, ќе се потврди ова што секогаш го кажувам. Ние не сме Струмица, а и не сме Охрид во претходниот мандат. Значи јас не сум Зоран Заев, тие беа Зоран Заев, сеќавате со нивните мајци. Јас сум Владимир Талевски, јас сум градоначелник на Битола и некоректно е на половина од мандатот да ми ги бројат тие мене најавените, а не реализирани проекти. Затоа што тоа ќе го правиме муавет после 2 години. Јас сум на половина мандат. Последниот период не се експонираме претерано во јавноста затоа што на вистина имаме голема работа, се подготвуваме со документација за реализација на проектите што сме ги најавиле. И ние ќе најдеме начин тоа да го завршиме. Доколку не го завршиме, граѓаните се пред нас. Значи, јас не можам да бидам повикан од желбите на некое здружение што има политички амбиции, толку моќно и силно како што сум должен и имам обврска пред сите граѓани. Значи, овие луѓе не се 28.000 гласа кои што ми дале доверба и сега викат, извини, на пола мандат не сме задоволни и тоа треба да заврши. Значи, јас имам обврска сите вакви инсинуации, местенки, шпекулации да ги отфрлам и да се посветам на работата за која што ја имам добиено мојата доверба и максимално да се посветам за реализација на проектите кои што сум ги ветел пред граѓаните. Доколку некој проект не успеам да го завршам или тој од било какви причини нема да се заврши, тоа значи дека наследните избори јас лично или мојата политичка партија без разлика дали ќе бидам јас кандидат или не, тоа ќе си го сноси како одговорност. Ако сме се договориле на некои од проектите заеднички да ги реализираме, а тоа не се случило, се разбира дека тогаш одговорноста е наша и најповеќе моја. Но во овој момент, кога сме во фаза на реализација, подготовка и слично, мислам дека е многу некоректно, затоа што тој список на желби што го имат тие, еднакво може да се однесува на било која општина во Република Македонија. Па таму нема такви циркуси како што прават овие. Значи, за стадионот, стадионот единствена општина сме ние што имаме проект и кој што утре ќе биде доставен како проект за одобрение за градба. Па која општина го има тоа? А потоа следната фаза каде што имаме цели 2 години да најдеме начин дело тоа што сме го ветиле во програмата да го реализираме. Или сите останати проекти. Се зборуваше за проектите кои што се веќе во тек, киното Манаки. Киното Манаки ќе го дозавршиме, има време, така? Значи, стојам за спортот во Битола. Па која општина толку го помогнала спортот како ние? Ние не сме стручни луѓе, нити сме управа на спортските клубови, ние максимално помагаме. Желба беше на сите да се направи акционерско друштво ФК Преистра, и тоа го направивме. Ги замолив да го одберат најдобриот тренер што постои за фудбалскиот клуб. Тие го одбра. Од тука натаму не може одговорноста за спортскиот резултат да има градоначалникот или општината или советот на општината. Значи, ние стоиме за сето тоа, ќе го помагаме спортот и натаму. Сега сме исто така во договори да видиме што ќе направиме со останатите спортски клубови. Но јас, тоа што го кажав, не враќам ниту еден збор од ветеното. Јас кажав дека Битола ќе биде спортски град во овој мандат. И јас имам уште 2 години и тоа ќе биде така на крајот. Доколку тоа не е така, се разбира дека одговорноста ќе биде моја. Градоначалниче, ви благодарам многу на ова кратко гостување, иако долго да. За она што значи термин за вести на телевизија Орбис, се гледаме во следна прилика. Ви благодарам за поканата и уште едно укажување вечерва да бидат внимателни затоа што се можни, иако не се најавени, провокации за кои што сакам да замолам внимателно од сите страни, бидејќи овој тренд на кампување и протести не е во прилог на Македонија и на развојот на Република Македонија и развојот на нашата општина. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани гледачи, со останатите содржини денеска предвидени за изданието Вести, одиме по краткиот джингл. Останете со нас.